По 56-ти пат годинава Маврово беше домакин на уникатната спортска манифестација Мавровски меморијал, каде што скијачи од Македонија и соседните земји се надпреваруваа во нордиско скијање. Во и не така идеални временски услови кои го отежнуваат движењето, нордиците ги измерија своите сили на патеката во Мирна долина. Нордиското скијање е популарно, нормално, најпопуларно во скандинавските земји, меѓутоа и во цела Европа. Минатата сезона, во олимписката сезона, ние имавме 300 дена работа, да организиран тренинг и тоа само по себе како бројка покажува колку е нашиот ангажман во текот на годината. Значи, која би се споредувале со спортот во Македонија, сме во тежок професионализам, меѓутоа кога се споредуваме со најдобрите нации, сме некаде на средина. Не многу тешка, но динамична и уникатна. Така ја опишаа патеката над преварувачите кои за прв пат годинава имаа можност да скијаат на неа. Природата пак и падините на Бистра секогаш се вистинско уживање за секој турист или спортист што ја посетил оваа дестинација. I'm from Greece. My name is Melina. It is my first time. Yeah, I've never been here before in this country. So, do you like Macedonia and Mavrovo in this place? Yes, it's very beautiful. Yeah. Меморијалот кој се одржува почнувајќи од 1957 година има за цел да го задржи споменот и почита кон 52 лица што во лавина ги загубија своите животи работејќи на изградба на хидросистемот во Маврово. До ден денес, Мавровскиот меморијал е од големо значење за македонското и регионалното нордиско скијање, а освен надпревар, успева да обезбеди и забава за оние кои едноставно имаат желба да уживаат како посетители во убавините на Маврово.